imetoma Otecot i Sinot i Svetio Duh. Vaša svetost, vaši visoki preosveštenstvo i preosveštenstva, vaši ekscelenciji, почитувани представници на Македонското собрание и владата, господине градоначалник на Битола и други градоначалници од обштините во Преспанско-Пелагониската епархија, ваши високи преподобија и преподобија, високопречесни и чесни оци, монаси, монахини, родлини на денешната славеничка, гости, битолчани, возлюбени во Господа. Минатата недела го прославивме големиот празник, Педесетница, во спомен на слегувањето на Светиот Дух, го честувавме роденденот на Светата Црква. Денешниот ден пак ни покажува зошто всушност се случил тој спасоносен настан, односно зошто Светиот Дух слегол врз апостолите, творејќи ја црквата заедница на Светиот Дух. Имено во првава недела по Педесетница го прославуваме споменот на сите свети. И токму со денешниот празник завршува периодот на Светниот Триот, односно на Пентекостарот. Тоа покажува дека сета смисла на Христовиот и на Троичниот домострој од Христовото воскресение преку Неговото вознесение па до основањето на Црквата на Педесетница е во тоа да ме води кон и да заврши со прославување на сите свети, а тоа во нас да побуди, усилни, да ги подражаваме и да им се уподобуваме, стремејќи се и самите да постанеме како нив. Впрочем, Светиот Дух се испраќа за сите да станеме свети. Затоа светоста не е, како што некои мислат, над природна појава, резервирана само за неколку мина одбрани, најчесто од далечното минато, туку е сеопшт призив кон сите кои што во Христа се крстиле и во Христа се облекле. Сите ние сме повикани заедно да бидеме свети непорочни пред Него во љубовта, како што поучува светиот апостол Павле. Да и самиот Бог, уште во Стариот Завет, вели дека неговиот народ треба да биде свет народ. Во Новиот Завет пак нагласокот на учењето на Богочовекот Христос за целта на човековиот живот е во потребата од наше осветување, богоугодување и обожување. Затоа во беседата на говорот на гората Спасителот ни порачува бидете совршени како што е совршен вашиот Отец Небесен. Исто така и 20-та првобрковни апостоли Петар и Павле во своите послание ја истакнуваат потребата од осветување на нашите животи. Свети Петар се обраќа соборно кон сите христијани со зборовите како што оној што ме повика е свет и вие бидете свети во сите ваши постапки. Свети Павле пак во самиот почеток во посланието до Римјаните на верните им пишува дека се повикани да бидат свети, а потоа уште многу пати ни своите посланија ја повторува истата порака. А за да бидеме свети, потребно е само едно, да не ја отфрлиме добиената благодат при светото крштение, туку смирено живејќи, да го запазиме во нас печатот на дарот на Светиот Дух.
возлюбени, канонизирајќи ги оние кои што во својот живот служеле како светила на светот, односно свечено објавувајќи ги нив за свети, Црквата не истакнува дека тие имале надприродна моќ или надприродно силна вера, туку соопштува дека тие светиите се луѓе кои што треба да ни видат камон, односно мера за тоа какви треба да бидеме и ние, односно мера за тоа какви треба да бидеме и ние, какви треба да видат нашата вера, нашето боголюбие, нашето човеколюбие, нашата добродетелност, какво треба да биде нашето христијанство. Светоста значи е полнота на христијанскиот живот. Оттаму таа е соединување со Христа и е живот во кој Христовите мисли ќе станат наши мисли и Христовата љубов ќе стане наша љубов. И еве денес, кога, како што вели Синаксарот, за овој ден и празнуваме сите оние што ги осветил Светиот Дух со благодатта, се собравме заедно од повеќе поместни цркви за наполнотата на едната света соборна и апостолска црква, да ја обзнаниме токму едно такво небозерно светило од нашите балкански краишта и од нашето време светата битолска, битолско-скадарска преподобна маченичка Стефанида. За неа, за тоа каква била нејзината личност, најдобар показател ни е нејзината мисла која што патем е ставена и како наслов на прекрасната книга составена за неја од сестринството на манастирот Свети Атанасиј во селото Журче. Имено светата Стефанида самата за себе вели: јас освен Христа ништо немам. Со тоа всушност таа ни сведочи дека има се од и човекот кој што е без Христа, и да има се друго, ништо нема, а човекот кој што е со Христа и да нема ништо друго, има се. Читајте ги писмата што ги пишувала светата Стефанида, увидуваме дека и за неа важат Павловите зборови: се распнав со Христа и веќе не живеам јас, туку Христос живее во мене. Нејзината жет во вечно живата вода, таа ја пројавувала и со постојан молитвен живот и со оттргнување од времените и лажни задоволства од овој свет, и со активно служење на браќата и сестрите кои што имале потреба од помош, но и редовно учествувајќи во тајната на тајните во светата литургија. И токму редовното вкусување на лебот насушен и насуштествен, односно на светата причест, е всушност она што ги давале силите за остварување на животот во Христа, зашто животот без литургија за неа немал смисла. Затоа самата вели: јас се научив секоја недела и по два пати во неделата да оживеам со Христовата тајна, па не можам во овие блажени денови во мртвиот живот да останам. А во друго пак писмо истакнува дека многу и се два дена без Христа, односно без Светата Причест. Живејќи скромно и тивко и исполнувајќи се со Светиот Дух, денешната се православна светителка лиси од свој живот стекнувала сили за да ги преброди сите искушенија и примрежија. Врвејќи од најмала возраст по патот на Евангелието, ова чудесна душа
не само што самата кон Бога се приближувала, туку овозможувала кон Него да се приближуваат и сите кои што ги гледале нејзините подвизи, нејзиното боголюбие и човеколюбие. И еве сега, 80 години по нејзиното маченичко заминување од светот, кога нејзината светост и бива торжествено објавена на Сеправославната екумена, гледаме дека и таа, како и сите свети, има моќ да не упатува кон Бога, има сила да ги обединува народите и да ги приближува далечините. Светата Стефанида, својата сеодаденост на Христа, ја исповедала влејќи: Христос ми е живот и љубов и единствен пример за мојот живот. А да го следиме и ние нејзиниот пример и Господ Христос да биде и наша милост, и наша љубов и наш пример. Така и ние, како и таа, и како и сите свети, ќе можеме да ја чувствуваме искупителната рака на нашиот Господ во сите животни околности и наши ќе станат оние нејзини зборови кога за Христа вели: кога ќе ме занесе злото, тој ме враќа, кога тежината ќе ми отежни, Господ ми улеснува, кога грешната грижа ме мори, Господ ме ослободува, кога душата и срцето ќе ми се нашалат, љубовта Христова ме утешува. И уште, ти, Христе, си богатство, света, слобода и красота моја. Затоа сите ние, присутни на овој торжествен настан, да му благодариме на Бога за овој ден, за тоа што не собра оваков повод, на ваков собир овде во Битола, во овој град Манастир. Да ја благодариме и на ново канонизираната светилка, преподобната маченичка Стефанида, молејќи ја да се застапува со сите свети за сите нас пред престолот на Всеблагиот Бог. Нека ни е честит празникот на сите свети кој денес се збогатува со уште една светија, а светата литургија нека ни е на здравје и спасение. Да се помолиме, света преподобна маченичка Стефанида, моли се за сите нас. Амин.